В година нови станови за социјално загрозените семејства ќе се градат во Штип, Свети Николи и Пробиштип, најави за телевизија Стар директорот на АД за станбена изградба Боро Димков. Да бидам поконкретен, во Пробиштип веќе е ставен од минатите години зграда за градба, така да веќе во завршна фаза е постапката за одредување на изведувач на работите и најверојатно некаде таму рано на пролет ќе можно и да се почне со градбата. За Свети Николе се изработува урбанистич, пардон, изведбениот план, така да веќе овде штипска фирма го работи, по тоа сум и во тек и знам до каде е постапката, денове завршува и тоа. Што се однесува за Штип, се планира наредната година да се финализира инвестиционо-техничко-проектната документација, како и одредување на локација за градба на нова зграда со станови за социјално загрозените семејства. Морам да истакнам и со апсолутно залагање на градоначалникот на општина Штип. Лобираме од сите страни, јас сум оптимист и се надевам дека во 2019, ако не да почнеме, меѓутоа со целокупната инвестиционо-техничка и проектна документација ќе завршиме за градба и на зграда во општина Штип. Допрва ќе се утврдува финансиската конструкција за споменатите инвестициони потфати за градба на нови социјални станови во Пробиштип и Свети Николе. За Штип, првичната финансиска проекција е позиционирана на 150 милиони денари или 2,4 милиони евра.